Иако земјоделците деновиве започна сорање и подготовка на нивите за сеидба на оризовата култура, сепак никој на локално и централно ниво не знае колкави површини ќе се посејат, а колку ќе останат без производствен циклус. Причината не се ограничените количини вода во акумулациите, ниту за доцнетото донесување на сеидбениот план, туку факто дека се поголем број земјоделци го оставаат земиштето необработено. Прво затоа што младите заминаа на работа во развиените земји, оставајќи ги родителите во поодминати години на тешките полски работи, и второ заради недефинираните односи во оризопроизводството со ниски откупни цени кои ги делуваат демотивирачки. Земјоделските стручњаци проценуваат дека во производствениот регион над 20% од плодните ниви не се обработуваат заради разни причини. Претворено во производство, тоа значи дека годишната реколта е намалена за 4 до 5 илјади тони арпа или околу 3 илјади тони белорис. Голема улога во ваквите негативни состојби има раситнетоста на земиштето до неколку ари, поради што е неисплатлива нивната обработка. Токму затоа започнатите проекти за консолидација на земиштето, што значи окрупнување, можат да придонесат за повеќе ефекти од аспект на поквалитетно и профитабилно производство.